Daniel Kajmakovski iz Skopska pivara sinoika подготвија спектакуларен почеток на годинашниот пивофест. Првата вечер мина во знакот на големата забава, надополнета со многу скара и пиво. 90 годишнината на Скопската пивара беше одбележана со плескавица, тешка 90 килограми, изработена од 24 познати угостители. Подготвена била за 4 часа од вкусен прилепски амур од мелено месо, кашкавал, а зачинета со повеќе видови на Скопско пиво. Им беше поделена да ја вкусат стотици посетители на годинашнава угостителско-туристичка манифестација. Компанија која носи со собом највеќе пивски брендове у Македонија, Скопско, Горско, Амстел и Хајнекен. И како славимо 90 година, одлучили смо да тоа обележимо на еден спектакуларен начин, а тоа е така што ќемо понудити рекордно тешку плескавица од 90 килограма за сваку годину нашег успеха, 1 килограм плескавица за наше конзументе, наше купце и наше пријателје. Викенд забавата на Пивофест 2014 година продолжува и денеска со Игор Джамбазов, Тамара и Тиана, Владо Јанески и Хладно пиво.